друштво Евен и у второто видео. По ваше барање, денеска имаме push day на мојот Instagram профил, ќе ви го оставам тука горе. Поставив Q&A, дали сакате push или pull. Голема беше бројката за push. Предходното ден имав температура, така да не знам колку ќе бијам со перформанс, ама ќе дадам се од себе. Плюс не пијам pre-workout, веќе 2-3 дена паузирам и од кофеин и од се, малце да се задржам здравствената состојба на моето тело квалитетна. Кофеинот исто така примети веќе дека почна да ми смета, како со неквалитетен сон, така со останување до доцна на вечер и дисбаланс на биоритмот и такви ствари, но ќе го средиме сега. Денеска одиме правиме push, како што кажав. Јас имам сега пред мене pre-workout meal, 100 грама малина, 50 грама боровинка, 130 грама Cornflakes, доза и пол протеин и 400 мл млеко. Че ви оставам нутриција исто тука горе за целиот овој оброк. Го јадам и забрзо се гледаме од попат на кај теретана и во теретана. Сега е поза. Друштво, јас движам на кај теретана, ака се мислам околу бенч, втора и трета серија со 100. Да видам како ќе биде. 3 работни серии на загревање со килажа, една без килажа загревање, но некои си 5 серии со загревање. Цел ми е да стигнам до 140 кила. А го имам кажано и во еден од моите лајвови, дека цел ми е 140, па макар и 160, но првен 140. Incline dumbbell. Друго шо би имало видеото dips, исто. Ще имам само дали ќе правам dips. Тоест да, ќе правам dips, бидејќи правив decline chest press правив минатиот тренинг и тоа е тоа. Се гледаме од загревање. Секој видео ни започнува со загревање. Најпрво мора да се истегнеме благо да ги загреваме зглобовите кои ќе се вежбаат на овој тренинг. Кружни движења со ластик, према назад, овде да ги загреваме малце задните мускули или мускулите од грбот, малце напред, слично како back deck со ластик, одеме полека, после тоа на прес загреваме, идентично движење, го имитираме тоа движење, после тоа одиме индивидуално една па друга рака, малце динамично. Тука ги загреваме лигаментите на ротейтор кафот или на рамото, да избегнем повреда. Предно рамо, фронт рейс, овдека е многу мала килажа, 2 кила, сконцентрирани на движење, на тензија. Стиламе крпа и се припремаме за вежбата. Овдека имаме само со шипка практикувам, најдинамичен, ќе видите и сега како изгледа тоа. Значи, доле на најистегната положба сецкам, да ги загревам, да ги прокрвам мускулите во најистегната положба. Ја враќам шипката малце и накај врат. Full range of motion, значи цело движење од почеток до крај, побрзи движења малце, не е убрзана снимката. И веќе ставаме килажи. Правиме уште една серија загревачка. Полесна килажа, значи оваа ни е 20 кг шипката и по 10 од страна тоа ни се 40 кг. Загреваме, значи контролирано до доле, оставаме со мала пауза доле, на најстегната положба. 4, 5, 6, 9 повторување, што се сосема доволно. Не одиме до некој мускулен отказ, веќе ставаме килажи. И припремам килажите до мене да се бидат, за да немам многу движење во периодот кога треба да одморам. Кога треба да се одмора во тој период,
Ставаме 35 от страна и 20 шипката, това значи 90 кг. Веќе на озбилни килажи користам и заштита, овој случај врапс. Прво почнувам со заштита само на зглобот на дланката, а потоа и на абдоминалниот користам појас. 1, 2, шипката full range of motion, не ја задржувајте, одите до гради да чепне. 5, 6, 7, и овде си отежнав намерно, ја оставив на гради, 8, за да не претерувам со повторување, туку да ми измори тоа едно повторување. 100 кг. Еве веќе го ставам и мојот појас. Бидејќи се озбилни килажи. Овдека, како што кажав и во најавата, сум болен и искрено задоволен од килажата што ја дигнав, бидејќи претходните 2 дена од ова видео бев со температура околу 38 и бев само на течност. И одиме контролирано. 1, 2, 3, 4, 5. Во ниеден случај не заземав моментум, не ја одбив и ова го обожавам да го правам. Растегнување на градите. Incline dumbbell, каде што имаме 3 сетови, 8, 6, 8, значи би препорачал првата и третата серија со иста тежина, во мојот случај со 30 кг по рака. Поставувањето во хамер позиција ги дигате нагоре и после горе ги ротирате, најсигурно ви е, многу би ви го препорачал, одите full range of motion, внатрешниот дел од тегот да ви допре на гради. Имате тоа едно полукружно движење, параболно да не речам, каде што горе ви се споени, ги двојувате малце додека при спуштањето надоле и доле ги спојувате пак минимално, за да имате максимална екстензија. Коленици и взимаме нова килажа. Исто, веќе кога форсираме поголеми килажи на оваа вежба, наредко гледам некој да користи белт или појас. Искрено мене ми помага, бидејќи моите врапс се слави веќе и би попуштаат, ги позивам со девојка ми Ивана, фала ти многу за врапсот. Искрено се предобри, не знам дали дека и се нови, а и моите се нови. Ама има некоја грешка при производство, не знам што е, ги немам ни пола година, се одлепуваат веќе. И одиме со втора серија. Хамер, ги ротираме горе малце и одиме. 1, 2, 3, 4, контролирани надоле, само негатив 6 и позитив го немаме 6-то. Разочарувачки, но сепак се за моменталната здравствена состојба одлични. 5 повторувања контролирани full range of motion. Преминуваме на трета вежба,
Овдека имаме две вежби. Бидејќи акцентот ми е на долни гради овој тренинг. Бенч имавме 3 серии, Incline Dumbbell имавме 3 серии, а овде имаме 3 серии, две вежби за долни гради, дипс, нагибот на напред, со акцент на долни гради, со супер серија Incline Push-ups, или ја фаќам како нешто слично движење на Diamond, бидејќи на крајот не ги заклучувам лакти, туку гледам само Mind Muscle Connection, правам со долните гради и правам максимална контракција. Ако претходната вежба дипс не е за максимално истегнување на долните гради, оваа не е за максимална контракција на долните гради. Одиме како четврта вежба за долга глава на трицепс. Варијанта на Skull Crusher, што искрено мене ми одговара многу. Не чувствувам болки во рамото, не чувствувам болки во лактите и сум под константна тензија, бидејќи сајлите го предизвикуваат тоа и кога сум најдоле да има се уште нешто што влечи, да не ме одмараат мускулите од раците, во нашиот случај трицепс. Овдека 3 серии, 20, 15, 12 или 15, 15, 12, може да се применувате. Овој тренинг, за разлика од другите што ќе ги гледате, вие чист пример дека би можеле да си го примените и во вашиот случај. Како последна вежба, веќе ми падна максимално перформансот, 2 серии, трицепс пушдаун, но сум навален скоро паралелен со земјата. Тука имате сега една мала одговорност да ја држите половината стегната. И тука е многу добар изолатор на долга глава и на медијална, што не се и таргет на овој тренинг. Овој тренинг не е таргет на медијална глава и на долга глава од трицепс и на долни гради. Тука имаме две серии до отказ, 20-25 повторувања, 30, зависи како сте спремни. Позади глава се носи максимално да се истегне раците и се знае, на крај се завршува со класично post-workout flex. Реков дека ќе го правиме почесто и дека го обожавам. И сега ќе оставам на вас да ја оцените мојата форма, што искрено за килажата која сум задоволен колку имам масти. Имам, но некогаш сум бил и помала килажа, а масите биле поголеми, така да во овој случај веќе на некои делови се гледат и сепарации. Доста ми се напреднати рамениците и бицепсот. Трицепсот помалку, но треба да се работи и на него. Дори може да видите сепарациите како се делат на рамената. И класична дабл байцеп поза. Тука сме супер. Океј. Дечки, само што го завршивме и второто видео. Супер помина. На крајот веќе интензитетот на тренингот го намалив ради што бев болен. Со 2 серии трицепс завршиме, ама до фейлер, може 20-25 повторување направив, ама супер помина. Така да, јас сум доста задоволен. Се гледаме следното видео. Следното видео ќе биде пул, ушто не остана. Тоа е тоа. Оставите си лайк, шер, сабскрайб. Поддржите го каналот, поддржите ме мене и да растеме сите напред и да правиме една квалитетна содржина. Се гледаме следното видео. Поз!